Добре дојдовте во Актуелна Тера. Еве ги вестите на денот. Битола посино кешното невреме. На 73 годишен пенсионер од Битола му украле 23.000 евра. Младите против трговијата со луѓе. До платне денеска ниту една листа за пратеници до ДИК. Големо невреме ја зафати вчера Битола, осем силниот ветер кој нанесе повеќе штети низ градот, до 19 часот наврнале и 13 литри дошт на метар квадратен. Од утре не очекува стабилно време, а од понеделник и значително затоплување. Маја Богоевска. Ова паднато дрво во дворот на клиничката болница е само едно од многуте кои вчера попладне подклекнаа под силниот ветер. Времето во текот на целиот ден беше променливо и облачно со повремени врнежи од дожд и ветер, а попладнето околу 17 часот Битола и околината беа зафатени од силно невреме, а силниот ветер беше проследен со дожд и грмотевици. Ветрот направи материјални штети на повеќе места, а настрада и голем број тенди, столчиња, се она што беше наотворено. Додека траеше невремето, а ветрот креваше, ретко можеше да се забележи човек по улица. А оние затекнатите, особено во автомобилите, возеа предпазливо, внимавајќи да не летне нешто. Каблите по електричните столбови се вееа и предизвикуваа кратки електрични споеви, а голем дел домакинство превентивно ги исклучи електричните уреди дома. Откако малку се стивна ветрот, продолжи да врне. На широк сокак вода, но и остатоци од она што го носел ветрот. Против пожарната служба интервенирала неколку пати. Според податоците од Управата за хидрометеоролошки работи, до 19 часот во Битола наврнале 13 литри дожд на метар квадратен. Метеоролозите најавуваат дека ваквото нестабилно време ќе заврши денес, а веќе од утре, па во наредните денови, ќе преовладува стабилно и суво време со слаб пораст на температурата, која ќе достигне до кај 20 степени викендов. Од понеделник ќе има поголемо затоплување на времето. На пензионерот Битола од дома му украдиле 23.000 евра. Вчера во Битола на улицата Пробиштипска, непознат сторител со насилно отворање на влезната врата извршил тешка кражба од куќата на лицето со иницијали ДЈ, 73 години, при што одзел околу 22.000 евра и 60.000 денари. Се преземаат мерки за откривање на сторителот. Младите се запознати со проблемот кој се однесува на трговијата со луѓе, но постојат термини кои не им се разграничени. За таа цел се зајакнуваат нивните капацитети преку обуки, а учество ќе зема 38 ученици. Клучи се во превенцијата, трговијата со луѓе е реалност, е проектот чија цел е младите активно да се вклучат во борбата против трговијата со луѓе, имплементиран од Сдруженијето Семпер, а финансиран од Европската делегација во Скопје. Целта е да се даде придонес во информирањето на учениците и наставниот кадар од основните училишта во врска со прашањата поврзани со трговијата со луѓе. Целната група се ученици и наставници од 10 основни училишта од 4 општини во Пелагонискиот регион, Битола, Нова Цимогила и Демирхисар. Во Битола се одржува првата дводневна работилница од предвидените две за врсничка едукација. Целта на овие работилници е да се зајакне капацитетот на образовните институции во Пелагонискиот регион за справување со трговија со луѓе, подигнување на јавната свест за присутноста на проблемот и придонес во имплементација на локалниот акционен план за превенција трговија со луѓе на општина Битол. На обуките ќе бидат представени видовите на трговија со луѓе, ќе бидат подетално запознаени со проблемот за подоцна, да го пренесат своето знаење на своите врсници и, да речем, да фатиме поширок круг на запознаеност со овој проблем. Колку се запознати младите со овој проблем? Запознаени се со проблемот, меѓутоа се уште некои термини не му се добро разграничени, затоа ние одржуваме токму и оваа обука, за да точно знаат што е проблемот, како може да се заштитат, како може да ја препознат, и се надеваме дека ќе се спречи, ќе се намали. Обуката ја водат експерти од областта на трговијата со луѓе, од областта на безбедноста, но и експерти за работа со деца. Точна диагноза на навремено лекување. Клиничката болница во Битола неодамна го отвори центарот за ревматологија на интерното одделение.
Со овој центар, битолчани и жителите од регионот не мора веќе да патуваат во Скопје. Оливера Михајловска. Тоската клиничка болница неодамна се стекна со специјалист по ревматологија, нешто од што страда младата и популацијата во средна возраст, дијагноза од која досега битолчани и граѓаните од околината, чарето си го бараа во Скопје. Сега е полесно пациентите со ова заболување што ќе можат блиску до местото на живење да бараат помош, но загрижува фактот што пациентите лутаат или ова заболување го поистоветуваат со ревматските заболувања за кои е потребен третман на физикалното деление. Многу луѓе ја врзуваат ревматологијата со дегенеративните ревматски заболувања, како што се артрози и спондилози. Морам да кажам дека тоа е многу мал дел од ревматологијата. Најголем дел од ревматологијата, како гранка на интерната медицина, се занимава со автоимуни ревматски болести. Тоа се болести кај кои организмот од најчесто непознати причини престанува да ги препознава деловите од собственото тело и ги напаѓа, стварајќи автоантитела. За да се постави точната дијагноза, со тоа и со одветната терапија, матичните лекари играат голема улога. Матичните лекари ќе треба во амбулантите да прават лабораториски анализи, рентгенографии и уште кај матичниот лекар ќе треба да се препознава кој е дегенеративно заболување, а кој е воспалително ревматско заболување, затоа што таквите пациенти, кога веќе ќе се диагностицираат како дегенеративни, не ќе мораат да шетаат на ортопедија, интерно и така натака, него тие ќе бидат испратени за физикална терапија, додека овие пациенти кои што имаат автоимена воспалителна ревматска болест треба да биде уште од стартот препознаена и испратена на интерното одделение за да понатаму се направи доиспитување и да се препише соодветна терапија. Конкретни причинители за ова заболување нема, но стресот, слабиот имунитет и други тешки болести им се препишуваат на ревматските заболувања. За предизборијето во наредната најава. Синоќа митинг на Иванов во Битола. И за други вести од предизборните каравани на партиите, покусата пауза. Останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што ТЕРА телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб-портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи, колку време дневно посветувате на изборите? Неколку минути за да се информирам, неколку часа отиследам се. Не следам ништо. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на ТЕРА телевизија. Одборот на гувернери за меѓународно емитување, агенција на американската влада која го надгледува гласот на Америка, објави детали од предлог буџетот за следната година кој предвидува укинување на балканските сервиси, вклучувајќи го и македонскиот. Како што информираат од полицијата, ноќта меѓу 26 и 27 март, крадци опустошиле 4 цркви во две охридски села. Проектот за приклучок на Македонија кон мега проектот Јужен тек за снабдување со природен газ од Руската Федерација непречено се одвива и покрај кризата во Украина, велат од македонски енергетски ресурси. Западните земји бараат од идниот премиер Александар Вучич Србија да им се придружи на членките на Европската унија и да ја воведе санкции на Русија поради кризата на Крим. Индиски транспортен авион се урнал денеска во централната индиска држава Мадја Прадеш. Авионот учествувал во потрагата по исчезнатиот Боинг. Судот во Лахор му изрече смртна казна на пакистанскиот христијанин Саван Мазих поради богохулење кој минатата година предизвика немири во овој источен пакистански град.
До денеска на план нито една политичка партија не поднела листа со кандидати за пратеници до Државната изборна комисија. Рокот истекува утре вечер. Стево Башуровски. Нито една од политичките партии до денеска напладне до Државната изборна комисија не поднела листа за кандидати за пратеници во Собранието на Македонија за изборите закажани за 27 април. Рокот за поднесување на овие листи завршува утре на полноќ. ДИК во рокот 48 часа утврдува дали листата на кандидатите е поднесена во утврдениот рок и е составена во согласност со одредбите на изборниот законник. Доколку има недостатоци, партиите ќе треба да ги одстранат исто така во рокот 48 часа. На 3 април, според роковникот на ДИК, треба да се изврши и ждребувањето за редоследот на листите на гласачкото ливче. В недела на 30 март на полног завршува јавниот увид во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори и за пријавување на македонските државјани кои работат и престојуваат во странство. Најдоцна на 4 април, ДИК избирачкиот список го достава до политичките партии кои имаат рок од 5 дена до комисијата да достават барање за запишување, дополнување и бришење податоци. ДИК треба да го подпише заклучениот избирачки список најдоцна до 17 април. Кампањата за предвремените парламентарни избори започнува на 5 април, а поради првиот круг од претседателските избори ќе биде прекината на 12 и 13 април. На Магнолија стинојќа предизборниот караван на претседателскиот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија Ѓорги Иванов. Веќе големи напори во економските просперитети за Пелагонискиот регион. Ја имам таа чест како битолчанец, ваш сограѓанин, прв да ви се обратам, да видам овде со вас во градот каде живеат луѓе кои ги познаваат вистинските вредности на еден човек и каде секогаш постигнатата победа на било кои избори е победа и на ниво на држава. Постои една работа голема. Постои во Република Македонија. Овој наш председател, Ѓорги Иванов, чесен, поштен, си го изработи својот мандат и најнормално му доаѓа време за втор мандат кој треба Република Македонија да иде напред во Европа со него. А не со тој кој му беше, знаете, оној со пурата и вискито и тоа цевката што ја шмрка заедно. И човечки е да се сгреши и да се направи лапсус. И јас сум правил лапсузи во моите обраќања и нема политичар кој што подолго не се занимавал со политика да не направи лапсус. Но едно ќе ги прашам медиумите блиски до СДСМ. Едно ќе го прашаме и против кандидатот Пендаровски. Дали е поголема грешка да направиш вербален лапсус при целодневен умор или е поголема грешка да направиш стратешки пропуст и да ја продадеш пола држава со територијална реорганизација? Немаше да се спроведат проектите во енергетиката, како што е модернизацијата на рек Битола, кој е еден од најголемите инвестициски запати на оваа влада. Но за тој да се случи, потребно да имате буџет и политики поддржани од председателот. Таа подршка ја имавте. Како председател работев и ќе работам на отварање нови можности за македонската економија, нови пазари за македонските производи, нови партнерства за македонските бизнисмени. Ќе продолжам да ја промовирам македонската економија, македонските можности и поволностите што ги нудиме. Новите работни места ја движат нашата економија напред. Македонија мора да понуди поголеми можности за оние што вредно работат и што сте подготвени да го користат својот труд, своите вештини и таленти да обезбедат сегашност и иднина на своите семејства. Ќе продолжам да ги поддржувам реформите насочени кон подобрување на образованието. Ќе продолжам и со моите проекти школа на млади лидери и најдобар млад научник. Проекти со кои ги мотивиравме и ги инспириравме младите луѓе да се развиваат и да бидат успешни. За синоќешниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ денеска се огласи опозиционата СДСМ. На синоќешниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ од нивниот претседателски кандидат Ѓорги Иванов слушнавме стара песна со уште постар глас и една парола која веќе станува помалку смешна. Европа во Македонија, Македонија во Европа. Со оваа гарнитура на власт и со овој претседател на државата
ниту Европа повеќе доаѓа во Македонија, а уште помали се шансите Македонија да оди во Европа. Но едно е сигурно, граѓаните, најмногу младите, бегаат во Европа за да се спасат од калта во која живееме. Да ги подсетиме и ДПМН и председателот Иванов. Господо, Македонија пред 8 години беше пред вратата на Европа, но откако вие дојдовте на власт, не вративте назад и сега сме последна држава во Европа по стандард, со растурена економија, партиски и етничка поделеност, како никогаш досега и со млади кои размислуваат како да избегаат. Ако продолжи вака, а со сигурност со вас ќе продолжи, тогаш постои опасност Иванов и Груевски со фамилијата да се останат сами во Македонија. Председателот Иванов синоќа говореше какви се добра направиле за државата, заедно со владата. Точно е, господин Иванов. За вас, за Груевски и за врхушката на ДПМН Македонија е рајска градина, ама за граѓаните балкански пекол каде живеат со страв и неизвестност како да сврзат крај со крај. Затоа, според многу анкети, кандидатот за председател на СДСМ Стево Пендаровски е во водство пред господинот Ѓорѓи Иванов. Граѓаните првата порака ќе ви испратат на 13 април, а конечно ќе ве поразат на 27 април, бидејќи повеќе не ви веруваат. Кандидатот на Гром синоќа го откажал митингот заради временските неприлики. А еве дел од митингот на кандидатот на ДПА Калими. Прифатив да бидам кандидат за председател на Демократската партија на албанците, оти така можеме да покажеме дека и албанците можат да се организираат. Ако успеам да бидам избран за шеф на државата, што верувам дека може да се случи доколку добијам масовна поддршка, ќе се ангажирам за еднаквост на сите во Македонија. Ќе се фокусирам на развојни проекти, на проекти кои нема да го делат народот, како што беше случајот со Скопје 2014-та. Вие сте оние кои ни ја даваат поддршката, но вие треба да ги убедите и оние кои не се овде да гласаат за Демократската партија на албанците. Време е да ја стопираме оваа лоша политика. За родовата еднаквост дениска пресна Унијата на жени на ВМРО ДПМН. Родовата врамнотеженост се огледува во сите политики и мерки на владата предводена од ВМРО ДПМН. Со политиката на ВМРО ДПМН за субвенции за трето дете, за три години бројот на корисници е трипати зголемен, од над 5000 во 2010-та на над 14000 мајки кои родиле трето дете во 2013-та година. Мајките веќе не мора да се грижат за високите трошоци за школување на своите деца. Денес тие добиваат бесплатни учебници и превоз. Жените се значително застапени и меѓу речиси 120000 ново вработени во Македонија. Повеќе од половината, 22155 пензионери, кои користеле поволности за бесплатна климатска рекреација, се жени. Девојките доминираат и меѓу зголемениот број студенти. Со мерките за подостапно студирање, бројот на запишани студенти од 2006 е зголемен за околу 6000. Жените се кориснички и на редица поволности од реформите во македонското здравство, кое денес со посебно внимание ги третира специфичните женски заболувања. Македонската жена во ВМРО ДПМН е препознава доверлив сојузник за остварување на своите права, за обезбедување поквалитетен живот за себе и за семејството. Тоа се огледува преку се поголемиот број жени, вклучени во непосредните активности на ВМРО ДПМН. Утре во цела Македонија ќе работат службите за издавање лични документи. МВР ги информира граѓаните дека управните служби при Министерството за внатрешни работи на територијата на целата држава утре 29 март сабота ќе работат на издавање лични документи, лични карти и патни исправи во периодот од 8 до 20 часот. Осумнаесет години постојање денеска одбележа Општина Новаци. До сега велат дека направиле многу. А годинава ќе се посветат на топлификацијата и префрлувањето на водоснабдителниот систем преку Црна река во овај дел од Пелагонија. Оливера Михајловска. Со свечена седница на Советот, закуска и весело оро, денеска се прослави 18-тиот роден ден на Новаци. Млада општина со голема површина, но малку население, исправена пред предизвиците на денешницата, оваа општина ита напред.
Покрај инфраструктурните зафати во сите населени места, новат се излезе од анонимност соработувајќи на меѓународен план, збратимувајќи се со градови од соседството и преку нив користејќи ги европските пари од ИПА програмата за прекогранична соработка. Животот за новачани за многу се подобрил во изминативе години. За оваа најавија два капитални проекти. Префрлување на системот за наводнување преку река Црна за Новачко поле, каде што ќе наводнуваме околу 3000 хектари и спроведување на телетермот, а тоа е парното грејење, кое ќе го спроведуваме од Новаци, Битола и за Могила. Покрај, кај што ќе имаме парно грејење за домовите, многу атрактивно и заинтересирани имаме домашни и странски компании кои сакаат да инвестираат. Новаци во својата агенда како приоритет го има развојот на алтернативниот туризам и спречување на појавата миграција селоград на своите жители. Денес почина Гавро Пановски, роден на 6. јуни 1923 година во село Раково. Како борец на партизанскиот одред Аме Груев во 42-та станува член на Комунистичката партија на Југославија. По војната заврши правен факултет и положи правосуден испит во 54-та година. Заземал високи одговорни функции, а од 1983 година до пензионирањето 1987 беше претседател на Обштинскиот суд на Здружен труд во Битола. Гавро Пановски бил член на претседателството на Сојузот на борци во Битола, претседател на Здружението на пензионери, а од април 2005 година избран за претседател на претседателството на Републичкиот одбор на Сојузот на борци на Македонија. Носител е на многу државни признанија. Посмртните останки ќе бидат изложени во капелата на новите гробишта во Битола од 11 до 12 часот и 30 минути, а погребот е во 13 часот утре на партизанските гробишта во Битола со највисоки воени почести. А еве што донесува светот на актуел. Авионот што го бараше марзинскиот Боинг се урна. И за други вести од светот, покусата пауза, останете со нас. И Битола го прослави меѓународниот ден на театарот. Својот 6-ти роден ден, Dreamcast го прославија со промоција на филмот Агент 006. Промовиран проектот Компјутерски вештини за наставници. Партијата на Ердоган веројатен победник на локалните избори во Турција. Турската владеачка партија на Правдат и развојот на премиерот Реджеп Тајип Ердоган ќе победи на локалните избори што ќе се одржат в недела со 46% од гласовите, покажуваат резултатите од истражувањето на јавното мислење на агенцијата Конда, позната по своите точни прогнози. Според резултатите од анкетата спроведена на 22. и 23. март, на второ место ќе биде Републиканската народна партија со 27%. Агенцијата Конда на парламентарните избори во 2011 година ја даде најточната прогноза за крајниот исход од гласањето. Забележани објекти во нова област на потрагата по малезискиот авион. Новата локација е на околу 1850 км западно од австралискиот град Перт и бродовите дотаму не можат да стигнат пред сабота. Австралиски авиони забележале објекти во Индискиот океан во област каде е пренесена потрагата по исчезнатиот малезиски авион. Австралиската управа за безбедност во поморството кажа дека истражувачкиот авион Орион забележал објекти на нова локација на околу 1850 км западно од австралискиот град Перт. Според изјава на Твитер, управата вели дека авионот е во процес на испраќање на снимки од објектите што ќе треба да бидат потврдени. Кажано е дека бродови нема да можат да стигнат до областа до сабота. Индиски транспортен авион се урнал денеска во централната индиска држава Мадја Прадеш, соопшти портпарол на индиските авиосили. Раша Тудеј јави дека авионот учествувал во потрагата по исчезнатиот Боинг, но дека се уште не е потврдено дали се урнал за време на потрагата. Сати Русија, противници долу на земја, пријатели горе во вселената. Рик Мастрачи американец Михаел Тјурнов Русин, јапонецот Коичи Ваката, повеќе од 140 дена се на меѓународната вселенска станица, а нив од вчера им се придружи уште тројца космонаути кои на станицата ќе останат 6 месеци. Русинот Александар Скворцов, ветеран во вселенските мисии, Стив Свонсон, американец кој е почетник во ваквите мисии, и Олег
Артемејев Русин во орбитата заминаа на 25 март годинава од космодромот Байконур. Кон меѓународната вселенска станица тие се упатија со ракетата Сојуз и тоа во период кога на земјата токму Америка и Русија водат жестока дипломатска војна за Украина и за отцепениот Крим. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Биде време утре во Македонија. Следува временската прогноза за време утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. В недела во 2 часот наутро ќе започне летното сметање на времето. Тога стрелките на часовникот треба да се поместат 1 час напред и на место 2 ќе означуваат 3 часот. Летното сметање на времето ќе заврши в недела на 26 октомври во 3 часот по полноќ, кога повторно ќе се премине на зимското време, соопшти Бирото за метеорологија. Работници во фабрика за сирење се капеле во млекото. Федералната служба за заштита на потрошувачите и санитарната инспекција ја затворија фабриката за сирење во Сибир, откако е откриено дека работниците се капеле во млеко, објави денес Интертас. Случајот е испратен на суд кој треба да донесе одлука за административна суспензија на компанијата, соопштија службите. Инспекцијата открила дека биле прекршени санитарните правила и просториите во фабриката биле во многу лоша состојба. Нема услови за лична хигиена, ниту резултати од медицинската инспекција. Инспекцијата наредила контрола во фабриката откако на интернет се појавија слики и снимки од млади луѓе како позираат во казаните со млеко. Работникот од фабриката Артија Романов овие фотографии ги поставил на социјалните мрежи и напишал дека млекото е наменето за производство на сирење. Поспорить с мастерством героев ролика и виртуозностью исполнения. Но другое бросается в глаза. Полная антисанитария. Сыр, который должен отправиться на прилавки магазинов, они готовят голыми руками. Тазы с молоком стоят на грязном полу. Вот так работники отмечали чей-то день рождения. По команде «Сыр» коллеги весело позируют фотографу в бассейне с молоком. Эта огромная емкость стоит в цехе и тоже задействована при производстве. Фотографии необычного отдыха. Сотрудники завода тоже... Некој коментира на истите социјални мрежи каде се поставени овие фотографии дека луѓево замислувале дека се Клеопатра. Тука е крајот на актуел. Пријатен викенд со тебе.